Почитувани, лагите на Саша Богдановиќ се со кратки нозе. Според записник од пазарната инспекција, тој се чекирал во хотелот во 12 часот, односно точно на полноќ, а снимката која излезе од него, како седи во кафеана и го служат келнери, е 2-3 часа пред тоа. Дали во обид да го правдаат институциите на Заев, тие всушност го дозакопаа Богдановиќ? Записникот на пазарна е крунски доказ дека Богдановиќ не смеел да седи во кафаната затоа што не бил гостин на хотелот, а гостин станал по полноќ, кога веќе јавноста реагираше на социјалните мрежи за случајот. Очекуваме институциите до крај да постапат и да го казнат градоначалникот. Не може граѓаните да плаќаат по 2000 евра казна за кршење на полицискиот час и казни за неносење на заштитна маска, а Богдановиќ да аздисува по кафани во полициски час. Пропаднаа во вода сите обиди за вадење. Богдановиќ, до гуша си во лаги. Не се плеткај повеќе, признај, извини се, понеси одговорност и поднеси си оставка. Залудни се сите обиди за релативизирање. Не поминуваат. Не може законите да важат за граѓаните, а за функционерите на СДСМ тие да не важат. Градоначалник кој седи во кафани во полициски час, додека народот умира, не е градоначалник. Оставка веднаш. Ви благодарам.